Овчарското куче Шарпланинец ја представува единствената регистрирана автоктона раса на кучиња во Република Македонија. Како и кај останатите автоктони раси, и оваа раса е создадена независно, природно и изворно, без значително влијание на човекот. Тоа секако представува незина најголема предност во споредба со останатите раси кучиња. Името го добива по местото на настанувањето, планинскиот масив, Шарпланина и околните планини, Бистра, Кораб и Кожув, кои со својата конфигурација на теренот, природните географски услови, придонесуваат за генетско стабилизирање на Шарпланинецот и своевидна географска изолација. Се предпоставува дека оваа раса за прв пат во литературата се споменува во 30-те години од минатиот век на кинолошката изложба во Лјубјана под името Крашки овчар. Подоцна ова име е променето во Илирски овчар, под кое во 1939 година регистрирано е во Меѓународната кинолошка федерација, ФСИ, под реден број 41. Се до 1957 година се среќава под ова име, кога ФСИ го регистрира под името Југословенски овчарски пес, Шарпланинец. И конечно, по барањето на Кинолошкиот сојуз на Македонија, КСМ, ФСИ го регистрира Шарпланинецот под името Овчарски пес Шарпланинец, со добивање двојна матичност на расата на Република Македонија и Сојузна Република Југославија. Досегашните истражувања кај Шарпланинецот биле насочени кон утврдување и опис на фенотипски варијации, што се согледуваат и преку големиот број на публикации кои го опишуваат и карактеризираат фенотипот на расата. Затоа спроведените активности од проектот, карактеризација на биолошка разновидност на Шарпланинецот, негова дисперзија и реинтродукција во руралните подречја и одгледувачи на расата, беше предвидена примена на ДНК методи во истражувањето на неговиот геном. Во последните две децени, неколку активности придонесле за промоција на расата. Пред се, поставување на Шарпланинецот на македонскиот денар, како и пуштање во промет на поштенската марка со апликација на Шарпланинецот. Кучето е истакнато како автоктона популација, но сепак грижата за расата беше оставена единствено на љубителите и одгледувачите на оваа раса. Непостоењето на прецизна евиденција за бројот на одгледувачи, кои одгледуваат чисто расови кучиња, значително влијае врз осиромашувањето на генофондот, бидејќи воопшто нема податоци за бројот на легла и големината на популацијата. Дистрибуција на половиот соодност на единките. Проектните активности е возможија формирање мрежа на регистрирани одгледувачници и одгледувачи, при што се осознава бројот на легла, но и големината на евидентираната популација на Шарпланинецот. Шарпланинецот се повеќе се одгледува во урбани средини, каде тој се помалку ја врши својата примарна функција – чувар на стада. Па се поставува прашањето – дали Шарпланинецот ќе ја доживее судбината на кокер шпаниелот, куче наменето за лов, и Боб Тајлот, овчарско куче, кои сега се всушност кучиња за придружба. Проектните активности предвидуваат организирано одгледување на грлата и тоа пред се во автентична средина за Шарпланинецот, овчарски фарми, каде тој би ја вршел основната функција, која е кодирана во неговиот геном. Примената на мелезење со фенотипски слични раси, кои одредени несовесни одгледувачи го применуваат, значително придонесуваат за осипување на генофондот, но и уникатноста на геномот на Шарпланинецот. Со цел да се намали појавата на осипување на генофондот на кучето, преку реализација на проектните активности се спроведе соодветна едукација на ново вклучените одгледувачи за значењето на расата, правилното одгледување и нега на грлата, како и вклучување и на други заинтересирани странки. Набавениот подмладок од селектираните одгледувачници представува појдовна база на ново формираните репроценти, при што
истиот е под стручен надзор на експерти од областта на кинологијата. Новоформираните одгледувачници се договорно обврзни да соработуваат со македонскиот клуб на Овчарското куче Шартланинец, кој е одговорен за стручна контрола и помош во дисперзија на расата. Позитивните ефекти од реализацијата на овој проект се очекува да представуваат основа за понатамошна репликација на проектот од страна на новоформираните одгледувачници, заедно со македонскиот клуб на Овчарското куче Шартланинец. Главната цел на проектот е, значи, конзервација на расата, односно зачобување на биолошката разновидност на Шартланинецот преку дисперзија и реинтродукција на грлата во руралните средини. Реализацијата на оваа цел е пропратена со соодветни активности кои би ги дефинирале идните насоки за развој и одржување на расата, но би довеле и до утврдување на важни податоци во карактеризацијата на геномот на кучето, со цел да се идентификува неговата уникатност и специфичност. Конкретна цел 1. Исполнување на стандардите на расата и формирање на база на педигрирани кучења. Подготвен е водич за стандардите на расата, кој има за цел да обезбеди правилен и квалитетен приплоден родителски материјал, од чии легла се одбираат млади грла, кои се донираат кај новоформираните одгледувачници. Одбраните родителски парови стрикно ги исполнуваат карактеристиките на расата и ги поседуваат специфичните расови карактеристики, дефинирани со формуларот за екстериерна оценка на грлата. Карактеристиките на расата дефинирани во водичот за стандардите на расата, како и според податоците од педигрето. Евидентирани се регистрирани одгледувачници и формирана е дата база на Шартланинецот. Датабазата овозможува детален преглед на регистрираните одгледувачници, половата структура, но и возраста на грлата. Формираната база на одгледувачниците во понатамошниот развој на проектот ќе го олесни изборот на грлата. За таа цел, од страна на проектот, набавен е софтверски пакет за целосно матично книговодство кај шарпанинската раса. Конкретна цел 2. Изборот на грла карактеристични представници на расата. После формирањето на дата базата на регистрираните одгледувачници, но и одгледувачи на Шартланинецот, се посетија одгледувачниците при што се изврши фенотипска оценка на приплодните грла и земање на екстериерните мерки. Исто така, преку реализираните посети за избор на родителски парови, се собираше и биолошки материјал, крв за реализација на ДНК анализата и карактеризацијата на геномот на Шартланинецот. Кај посетените одгледувачници и одгледувачи на расата, согласно формуларот за екстериерна оценка, но и податоците од педигрето на грлата, се формираа репродуктивни родителски парови. Со цел да се добие здраво и витално потомство од формираните родителски парови, истото се под рутински ветеринарен надзор од стручно лице. Исто така, посебно внимание од здравствен аспект се посвети и на добиеното потомство. Од селектираните родителски парови, според однапред договорените услови, се набавени млади приплодни грла кои се соодветно доставени до ново формираните одгледувачници и одбрани